Униште едно детско катче во паркот во Чаир. Идентитетот на сторителот за сега е непознат. Граѓаните велат дека станува збор за несоодветен чин и порачуваат дека општината треба да вработи стражари кои би го чувале паркот. Но ќе ме паркот кон. Се дикош каван кон трибот. Пар не е, пар ми тоан, пар ни па тоан. А не, но ќе ме пар джерц. Сема се ме не пар джерц, а за комуна скашава. Ќе се интимојам на комунас, комуна на дима неве. Поте најприш ми комуна, да тере, како комуна, фај, па не. Жда сен, два рекај принес. Но ке ме аз пак, поче си. Комуна ще облегуваме парта. То ще пообдеш шакар ме, а те, дико што не ме интересува. Па то, Луират, почему там чин трегува пре комунас? Куш мен доне чекаш катро? Pe când noi cetătart, poate de coș, tot mi șir, mi regulovan, să de trenie prișin, mi po do ne pasni organizator, to o să ni ni čovar, ni škairung to. E când e normal că coașni coace se se run a head do priș. Порпаролот на општина Чаир Фари Хайсени вели дека ниту еден парк во градот не е под надзор на чувар. Порачува граѓаните да бидат посвесни. Детското катче во паркот во Чаир беше уредувано десетина пати од општината и постојано се одржува, како од средства од општинскиот буџет, така и од меѓународни проекти. Како последен проект беа две урбани шаховски табли кои за три дена веќе беа демолирани. Уште еднаш ги повикуваме сите корисници на јавни површини да се грижат за јавните добра и истите да не ги оштетуваат, бидејќи се ставени за граѓаните да можат да ги користат. Поради сквернавење на паркот, децата од оваа населба останаа без соодветно место за играње.